Здраво, момци, девојки, дечиња, добро се во најјаката фамилија во Скопје, а и пошироко. Што се дешава денес? Денес ќе, видете, ќе реагирам на песна на Ален Сакич и на ТХЦ, Зора пијана. Така да, песнава е српска, офишал видео. Така да, јас ќе правам реакција на таа песна, видете, тука по кошулце, по фармерки, по се сум пицнат. И реков, шо видео да снимам денес, патем денес е Бадник, среќен Бадник на сите што се од христијанска вероисповед. Така, добро, добро. Да не бегам од темата, знаете што треба да направите на почетокот на видеото, дека треба да го лајкнете видеото, дека треба да се сабскрајбнете на мојот канал за да стасаме што побрзо до 300 сабскрајбери и да оставите коментарите, ете, оставете коментарите, хештег поддршка, онака чисто остави ми поддршка. И јас сега да почнам со песнава. Да не ве замарам многу со мојата најава, пошто ја ако фатам да најавам видео има да трае 30 минути. Така, прва популарна песна на ТХЦ е Панда. Панда ја знам, ама Зоро пијане, значи, Ален Сакич и ТХЦ спремиле нешто Зоро пијане. Тука се пие, па не е проблем. Пази, пази, ќе го истуриш. Чим се пие, чим се пуши, се пуши, чим се пие, нек се пие. Така е, така е. Иначе ова е вино. Така да. А да, иначе ќе давам оценка. Ај да го вратам виното пред да го истурам. Океј. Ај сега да почнеме. Да почнеме со оценување на Зоро пијане, Ален Сакич, ТХЦ фамилија. Значи, ова видео има да биде мртов озбилен, значи, ќе се фокусирам да биде добро видеото, да не има грешки. Колку сум јас паметен, паметен ли сум јас, а? Сигурно сум паметен. Кој да е ген сум, еј? Ај да реагирам на песната, пошто, еве, втора минута најава со видео. Леле, пу да му се сневиди. Ајде да почнеме. А иначе на крајот на видеото ќе дам како што е ова, она, да се знае. Иначе битот, сега го слушам, битот, братја, батали или партали? Според мене, Зоро пијане, Ален Сакич, ТХЦ, мислам дека ќе направат бум! Многу петар, многу, многу филозофирам. Добро ми се допаѓа што има као снимки од дрон и што е така се со шатерот на камерата што е снимано одозгора и што има као филмски снимки. Многу ми се допаѓа тоа во спотот. Ќе коментираме дале. Добро, битно има снимка од пари, сати, коли, такви срања. Да чуеме дале. Битот и спотот се добри за мене, ама кога ќе пеат да ги чујам. Пошто ТХЦ мислам се на, колку се на страна, нешто поише од 15 години ТХЦ се на естрада, Борко и Стефан. Така, волим Србија. Така да, битот е добар, спотот е добар, сега ќе коментирам за пеењето, ама да дојдеме прво до пеењето. Yeah. А има лирикс? Заебе, лирикс нема, јеби га. Ален Сакич го пее ово? Е, па ако е Ален Сакич, одна поздрав! Реков Стефан и Борко. Значи, волим Срби, волим нивну песну. Значи, гледајте, луѓе, Србите и Македонците се ист народ, иста култура, само граници не делат. Тоа е проблемот. Песната уште е на 39 секунди, а јас се палам на песнава. Јао, те, бра. Раста да направеше вакво нешто, ќе шејкне феј. Добро, да чуеме дале. Сега сум онака возбуден. Да чуеме дале. Значи, Ален Сакиќ добро пее, ама Борко и Стефан кога ќе влезат има да направат урна без. Да зборуваме реално. Да слушнеме ние дале. Ау! Добро. Дале? Шо рече, шо рече? Јебе ви џандаре. Џандари, бе, тоа, јеби го. Што да е питање? Ау, те, бра, што вика? Слушаш дале? Ќе вратиме назад. У кафани Зоре пијане. Добро, ми се свиѓа. Шта ќе бити сутра, тоа е питање. Песнава е реално. Добро, да чуеме дале. Трошим паре проклете. Па да, парите се проклетство, тоа, да гледаме реално, пошто на човекот можат парите да го свинат преку ноќ. Така да, кај ми бе мојата чаша со вино? Па ги го како скреш, сега нешто јеби. Е, така. Еве мојата чаша со вино. И првата чаша ја дигам за тие што гинат со душите ситне. Значи, песнава е Пали вози. Сега ќе вратиме назад. Пијане, шта ќе бити сутра, јаш е питање. Паре проклете. Пијане, шта ќе бити сутра е питање. Паре проклете. Борко и Стефан влегоа, брат. Мислам дека српската сцена вози. Значи, Девито, Релја, Раста, Ален Сакиќ, ТХЦ. Немам збор, да чуеме дале. Оу, флаша да попиемо. Најаче, најаче. Иде гас. Весело. Лимо. Ау! Да не влезем. Ален, да не влезе многу јако песната, да не направи полозрив или удар. Рефренот многу, многу ме вози. Значи, рефренот, адреналинот лета, брат. Значи, хајпнат сум 200 на сат. Рефренот, значи, рефренот можам да го слушам без престан. Деам, песната гази, е. Зоре пијане, шта ќе бити сутра, тоа е питање. Паре проклете. Зоре пијане. Пијане. Шта ќе бити сутра, тоа е питање. Паре проклете. Не сте реални, бураз. Певај са нама у кафана. Не знам, се затрескав у песна. Ево сега ќе си ја симнам на друг телефон и целно ќе ја слушам, пошто, бураз, не ми е добро. Значи, песна ради 200 на сат. Пази, пази тоа што смо живели. Текстот е, брат, у Вардар да се џитнам. Многу е добро, значи, динамит. Убаво пеат, ама сине кога ќе влезе со рефренот, зоре пијане, шта ќе бити сутра, тоа е питање. Значи, многу е добра, многу е добра, гази. Зоре пијане, шта ќе бити сутра, тоа е питање. Паре проклете. Значи, морам да го вратам рефренот малце. Што песната, брат, вози 300 на сат. А? Сутра тоа е питање. Паре проклете. Сутра тоа е питање. Паре проклете. Ај, најк да го лупнам. Сега им владам на моите, да ги прашам што мислат за песната, пошто Ален Сакич доминира, удра, бабуш. Мама! Мама! Стопирајте секунда! Па сега ве молам. Ама не, ќе јадам копрет заради тоа, гасете секунда. Мама, копрет ќе јадам, изгаси секунда. Знаеш што? Снимав видео и знаеш што се дешава, Маја? Од песната на Ален Сакич и на ДХЦ, знаеш што ми остави најголем впечаток? Што? Зоре пијане, шта ќе бити сутра, тоа е питање. Добро, ајде, изгаси светло, ние сега да се славиме. Да, слави се, гледај. Ајде. Тоа е, брат, јеби га жени. Јеби га жени. Па жени се што сте. А до следно видео. Peace, bro.